ни помалку ни повеќе, туку 25.000 евра. Толку чинат услугите што српскиот естраден менеджер Башановиќ му ги дава на заев, а ги платјаме ние, граѓаните. Зошто? Затоа граѓаните имаат право да знаат што го советува Башановиќ, новиот премиер Зоран Заев. Пошто советите на српскиот естраден менеджер се разликуваат од советите на пејачката Цветанка Ласко. На кој начин тој ќе заработи платата од 2000 евра, која му се исплаќа директно од џебот на граѓаните?